Dobar, kripto entuzijasti, pa bi rekao oficijalni početak na altcoin nedela, s ogled na faktu da kova se prvite projekti za koje što glasavte, normalno prvi od denes, a to je Engine, ENG, tako rečeno, protokolot. E sega, znači, ušte još kad napomenam, ova nedela pretežno ke stavim akcent na Ethereum Layer 2, ново меѓувреме, значи за тоа што веќе гласавте за нешто поинако денес, а тоа е Engine протоколот, значи ќе обработиме нешто што беше матично на Ethereum, а сега веќе не е. Многу интересен проект во кој што јас сум делумно вложен, ќе ви кажам како, нормално, во текот на ова видео. Значи со 36% од гласовите, заедно со оние гласови од Twitter, за оние кои што не знаат, значи на нашиот канал е доста демократски, само за македонците нормално, каде што даваме одредена група на коини и токени, од кои што вие одлучувате кој ќе има примат за да биде обработен, со тоа што сега направивме и нов начин како тоа да го реализираме, односно постираме пост во кој што бараме од вас да ни доставите идеи за коини и токени, со тоа што за овој блок од 4 коини го земавме Engine за да имаме нешто различно, не бидат сите 4 Layer 2 солуции на Ethereum, и овие останатите 30 Layer 2 солуции за кои што имаше помалку гласови, не знам зашто. Но како и да е, значи ова се 3 од вкупно, да речам, 7-те кои што до сега ќе ги имаме обработено после овие 3 проекти, Layer 2 солуции на нашиот канал за Ethereum. Зошто е тоа битно? Затоа што значи Ethereum денко над грабата официјално ќе се финализира на 13 март. Е сега ова е битно затоа што официјално вчера успеа да интегрираат Ethereum денко над грабата на сите тест нетови, тоа се трите тест нетови. И после ваквото интегрирање, официјално следно што доаѓа е 13 март и целосно лансирање на денко над грабата. Уште еднаш ќе напоменам, ова е од исклучива важност, би ве замолил да го погледнете Ethereum денко над грабата видеото, кое што јас ќе оставам во предлог на ово видео, иако не е директно поврзано со него, зашто го ведам тоа, затоа што денеска е 28 февруари, останате суште негде околу 15 денас до ваквата надграба, со тоа што знаете како најчесто вакви надграби се случува да имаме раст на цената уште пред да дојде надграбата, а во оваа ситуација со оглед на фактот дека ефектот за намалување на физ ќе настапи веднаш после интегрирање на денко на сите Layer 2 проекти, поради ова очекувам истите да имаат многу голем напредок на цената. Повторно, јас ова значи не е финансиски совет, јас не ви кажувам што да правите. Јас ви кажувам што правам и зошто го правам тоа. Layer 2 солуциите, без разлика дали е или не е моментално денкун, јас очекувам дека ќе има многу добар напредок и многу добар успешен bull market. Поради ова, знаете и сами, веќе сум солидно инвестиран како во Matic, така во Optimism, така и делумно во AMX. Со тоа што уште еднаш не ја умам и на денешното видео, дека во престојниот период во наредните неколку дена планирам повторно да алоцирам одредена количина на пари во ова портфолио, посебно во овој дел во Layer 2 солуциите, баш поради денко над грабата. Тоа мораме да го кажеме, затоа што е нефер од наша страна, нели, да не ги доставиме овие информации до вас. Повторно, дали ќе имаме солиден памп и, не знам, 2x, дали ќе имаме 10% само плюс, тоа нас не именува ништо. Ние сме инвеститори, веруваме во овие проекти на долг рок и затоа секако ќе ги инвестираме овие средства во овие проекти, затоа што веруваме долгорочно во нив, не затоа што сега ќе имаме потенцијален памп од денко над грабата. Затоа и велам, ова не е инвестиционен совет, значи јас не ви кажам што да правите, само ви кажам што јас правам и зошто. Така да ова има потенцијал да донесе памп и затоа форсираме толку многу Layer 2 солуции со исклучок на Engine нормално. И затоа од утрешниот ден понатаму очекувате овие три проекти да бидат обработени до недела, а во недела исто така многу битна работа. Ќе обработиме видео во кое што ќе разговараме за Left Translated Cycle. Што тоа значи, ќе објасниме во неделното видео. Односно, тоа е различен тип на циклус за разлика од досега видените 3 на Биткоин, каде што очекуваме многу порано потенцијално врв, а потоа стагнантно движење во наредниот период до потенцијалното следно дно во овој следен циклус. Значи, не сакам да се уплашите, само сакам да ви кажам дека постои и друга опција, наспроти овој 4 годишен циклус во кој што најчесто врвот го добиваме во, така речено, втората година од циклусот, или во оваа ситуација тоа е за година и пол од сега.
Наспроти тоа постои друг тип на циклус за кој што ќе разговараме во недела, само како најава имајте го предвид, значи тоа е нешто интересно, техничка основа која што сакам да ви го пренесам, иако до сега не сум го спомнал затоа што немало изгледи за истиот да се случи и не сакам да ве бунам. Така да сега кога гледаме дека цената на биткоин само што не престигнала до 60.000, има голема шанса ваков тип на циклус да се случи. Така да, затоа би ви препорачал неделното видео да не го пропуштате. Ова е многу битно видео кое што објаснува потенцијален различен циклус од досега видените со врв кој што потенцијално многу порано може да дојде. Е, сега да се вратиме на денешното видео, значи како што кажавме, во оваа ситуација битно е да знаете, посебно оние кои се нови на нашиот канал, значи ова што денеска го работиме е дел од оваа плейлиста, значи на нашиот канал. Имате различни плейлисти, различни категории во кои што работиме, со тоа што денеска работиме на анализа на коини и токени и ќе работиме цела оваа недела. Нема да ги имаме стандардните вести и техничка анализа како и останати, нели, да речам, останати рубрики кои што ги имаме. Оваа недела се задржуваме исклучиво на коини и токени и нивна анализа со цел да зголемиме оваа плейлиста, а со тоа и да зголемиме овој оваа дата база на проекти кои што ги обработуваме на македонски јазик со цел македонците ни светот да имаат почетни познавање за овие проекти доколку одлучат да инвестираат. Значи тоа е идејата на овој проект кој што го развиваме на нашиот канал и со денешното веќе влегуваме над 60 проекти. Ова е 61-иот проект кој што го обработуваме на нашиот канал на македонски јазик. Е, сега, за оние кои што се нови, кога ќе дојдете на нашиот канал, би ви препорачал да го гледате првото видео, кое што веднаш автоматски ќе почне на самиот врв. Тоа е интродакторно видео, значи тоа е видео кое што ќе ви даде идеја што и каде може да најдете на нашиот канал и како все тип на едукација може да добиете. Така да, мој совет, доколку сте нови на канал, погледнете го ова видео, како би ви станало јасно што да очекувате и што и каде да барате на нашиот канал. Исклучиво битно. А пред да почнеме со Engine, значи знаете и сами оние кои што се половат на нашиот канал, знаат дека значи истражувањето кое што го правиме за нови коини и токени го правиме преку одговарање на група на прашања, а тоа се прашања кои што најчесто ни даваат слика за тоа каков тип на проект станува збор и што истиот представува. Така да во оваа ситуација значи ќе ги одговараме овие прашања едно по едно со цел да дојдеме до заклучок, значи за каков тип на кој станува збор, што истиот представува, каков тип на, нели, проблеми решава и така натаму. Значи тоа е начинот на кој што ние анализираме ваков тип на проекти. Значи на тој начин ви даваме целосна слика за еден проект. Е, сега кога го објасниме се тоа, можеме да почнеме. Значи Engine е коин во кој што јас во овој циклус сум делумно вложен преку негов проект кој што сега моментално направи мерж со него, но ќе стигнеме до тој дел. Сакам да ви кажам веднаш дека јас сум вложен во овој проект и е дел, така речено, од моето гейминг портфолио со тоа што значи влогот е премногу мал, ќе ви објаснам зашто, нели, ќе стигнеме до тој дел преку Polkadot Crowd Loans. За почеток, значи од каде потекна овој проект, со тоа што почетокот на овој проект е доста одамна, значи зборуваме 2017-2018 година, официјално 2018 година е лансиран преку ICO, Initial Coin Offering, на Ethereum блокчейнот како токен. Нема да налогуваме во ICO-то, затоа што не е битно, ова е нешто што е завршено одамна, само сакам да ви кажам дека станува збор за проект кој што е долго време во, нели, крипто секторот, со тоа што пред само неколку месеци, во септември, истиот емигрираше од ERC-20 токен, значи 13 септември официјално, во свој POS блокчейн, Engine блокчейн. Е, сега, Engine блокчейнот, значи, не само што емигрираше самиот по себе, туку со себе, нели, ги зема и, погледнете во дека, 200 милиони NFTs, кои што до сега били изминтени на Ethereum блокчейнот, се моментално трансферирани заедно со целиот Engine на нов блокчейн, заедно со Engine токените, кои што сега се коини, затоа што имаат свој блокчейн, како и дополнително овде има, значи, ова е прв ваков тип на миграција, кај што имаме три различни типа на капитал кои што влегуваат во овој нов блокчейн. Односно тоа се Engine токените, потоа 200 милиони уникатни NFTs кои што до сега били изминтани, како и тоа е делот кај што јас сум инвестиран, а тоа се EFI токените, Affinity, кои што беа на Polkadot блокчейнот како значи децентрализирана менувачница за NFTs, кои што моментално се интегрираат исто така на Engine блокчейнот. Значи Engine блокчейнот моментално има свој блокчейн POS, за кој што ќе поразговараме малку подосна. Идејата е дека, еве како изгледа неговата структура, значи имаме Engine Matrix Chain, кој што е уствари basic layerот, кој што е и сигурноста на самиот chain, каде што се наоѓаат сите нодови моментално,
Потоа имаме Engine Relay Chain, слично на Polkadot, каде што практично на овој, ова е Smart Contract Compatibility делот од овој блокчейн, кој што потоа е поврзан со останати Matrix Chainови, кои што се, така речено, поврзани директно со Relay Chainот и ја користат неговата Smart Contract Compatibility. Е сега, значи ова е како моментално значи истиот започнува, но што истиот реша, значи ова е околу структурата негова, практично го одговоривме овој дел. Значи делно го обработивме овој дел со тип на блокчейн, понатаму ќе продолжиме. Интересно во ова, во овој дел на истражување дека не можеме да ги обработуваме овие работи, значи да ги одговараме овие прашања поред за жал, значи затоа што имаме доста сложени структури на блокчейните кои што ги обработуваме, па затоа нели ги одговараме прашањето како ќе стигнеме. Така да сега се враќаме на првото прашање, каде што ќе разговараме за негова апликација и примена. Значи, engine blockchain може да го најдеме во три категории, каде што истиот прво можеме да го најдеме во Metaverse, затоа што NFT токените кои што се крафтаат, односно можете да ги програмирате на engine blockchainот преку соодветна платформа за која што ќе разговараме малку подоцна, се достапни на Metaverse проектите како Sandbox и Decentraland. Така да во оваа ситуација можеме да видиме дека Engine се наоѓа на трето, шесто место моментално, според големина на својот market cap од само 581 милион, што е со, навистина мала количина, на шесто место се наоѓа моментално во оваа група, во Metaverse. Значи тоа е многу добро, затоа што овој coin е застапен во три различни сегменти од криптоиндустријата. Вториот во NFT, затоа што самиот по себе е платформа на која што се програмираат и минтаат NFTs, не само NFT non-fungible tokens, туку и цели игри кои што се околу овој NFTs, и дополнително има своја децентрализирана менувачница за NFTs, која што требаше да биде Affinity, но дојде до, така речено, преклопување на овие два проекти и Affinity токените заедно со целиот екосистем моментално се претворени во Engine, така речено се вклопија заедно овие два екосистеми. Ово е битно затоа што можно е некој од вас исто како мене да учествувал на Polkadot Crowdloan-от, каде што учествувавме во Affinity, јас имав доста инвестирано во ова. Е сега да видиме што се случува овде, значи овдека за жал се наоѓа доста пониско, како што може да видите и сами. Значи во NFT секторот, погледнете каде се наоѓа на некој 10-15 место, но повторно, него менува фактор дека е дел од NFT екосистемот, така. Значи, со тоа што вие имате инвестиција во овој коин, вие практично имате инвестиција во три различни категории: NFTs, Metaverse и GameFi. Главната причина поради која што Engine направи собствен блокчейн е за да има свој гейминг екосистем. Тоа е многу битно во оваа ситуација. Значи, еве овдека се наоѓа некој 7-8 место, со оглед на фактот дека има доста големи проекти, посебно во GameFi, како Axie Infinity, како Illuvium, две од најголемите игри, Ronin, блокчейнот на Axie, ApeCoin, најголемата колекција, нели, на NFTs во генерално во блокчейнот, значи и нели, сега овие први ги знаем. Идејата е дека моментално овој проект ви дава, така речено, пристап до три различни категории. Тоа е многу добро. Односно, неговата главна апликација е овој екосистем е исклучиво наменет за минтање на NFTs и за хостинг на игри. Значи, самиот блокчейн е направен така и модифициран да биде што подобар за хостинг на блокчейн игри. Е сега, значи, чисто за да видите како изгледа, ова се основните карактеристики на самиот engine блокчейн. Значи, имаме около 5000 трансакции во секунда, што е многу добро, ако мене ме прашувате. 2,2000 минтови може да направите со една трансакција. Значи, ова е, така речено, дали имате, да речем, одредена колекција на NFT или така натаму, и блок се креира секој 6 секунди. Ова се партнерите кои што може да ги видиме, значи погледнете, Microsoft е партнер, CoinMarketCap, но не ли, Microsoft е Microsoft, Binance, значи, повторно, големи имиња во оваа сфера, со тоа што можеме да најдеме и доста игри. Значи погледнете, ова се игри кои што се наоѓаат моментално на самиот engine екосистем. Само да видиме дали уште нешто интересно има кое што треба да се спомне. Значи има доста интересни нели, партнери, меѓу кои нормално Microsoft и Binance се најголемите, со тоа што Microsoft има и собствена игра која што моментално се наоѓа на Engine екосистемот. Е сега, нели, овдека малко објаснуваат повеќе околу самиот блокчейн. Значи, околу тој дел јас ќе оставам два линка, ќе ви кажам, нели, кои се линковите и зошто се истите битни, за да видите, нели, малку повеќе околу самиот екосистем. Значи, ова се моментално проектите кои што се наоѓаат на Engine
екосистемот кој што се Live, така. Значи Microsoft има развиено своја игра Azure Heroes која што се наоѓа Live моментално, значи може да играте на Engine протоколот и е погледнете Lost Relics, War Ends, значи ако продолжите надоле, има доста игри кои што моментално се лансирани на Engine блокчейнот, со тоа што поголемиот дел од овие игри имаат и свои NFTs кои што може да ги тргувате на самиот Engine, на самата Engine, нели, marketplace. Значи погледнете, има доста и се уште има. Значи ако продолжим има надоле и други игри, идејата е дека има доста игри кои што моментално се наоѓаат активно на самиот engine. Значи едно е да имате софтвер кој што потенцијално е направен за игри, а друго е да имате и активни игри кои што работат на самиот софтвер. Значи неговата апликација не може да биде заменета од други реални, да речам, софтвери. Зошто го велам тоа? Затоа што неговата апликација е исклучиво наменета за блокчейн. Така да Web3 Gaming во оваа ситуација од реалниот свет не постои софтвер кој што може да го замени. Web3 е исклучиво на блокчейн и мора да биде блокчейн оној кој што го, нели, го возможува ова да играте на самиот блокчейн, со тоа што, нели, знаете, имаме таков тип на блокчейни како Ronin, дури и како AMX би рекол во оваа ситуација, ќе има доста интересни блокчейни кои што потенцијално даваат пристап до овој GameFi како категорија. Со тоа што мораме да спомнеме дека во 2020 година самиот engine добива плагин односно свој Minecraft универзум. Значи уште од 2020 година успева да добие Minecraft универзум, каде што, нели, дел од така речено, нели, имаат повеќе сервери, еден од серверите е лоциран на самиот engine блокчейн. И ова е првиот пат кога успешно Minecraft влегува во крипто сектор. Значи официјално Minecraft е достапна на крипто технологија, така. Значи тоа е исто така голем достиг, затоа што пак Minecraft е една од најголемите најпопуларните игри да дојде на engine, значи дека имаат доста, дека навистина, нели, се докажале за да привлечат ваков тип на проект. Е сега, во оваа ситуација сега би разговарале малку повеќе околу што истиот поседува. Значи пак на некој начин ова би било вести, не знам како точно би го класифицирал. Значи самиот engine како блокчейн поседува и некои уникатни, да речам, делови од него кои што не се поседувани од други блокчейни. Значи првиот таков е Development Dashboard. Значи ова е практично посебна платформа која што е SDK на engine, Software Development Kit, кој што е матичен на самиот engine. Оваа платформа ви дозволува не само да развивате стандардни NFTs, кои што може да ги направите на еден куп други платформи, туку и да развивате функционалност нови NFTs. Пробуваме да бидат имплементирани во игра, така. Значи да бидат, така речено, нели, вградени или да може да се користат на различен тип на метаверс, како што е, нели, Sandbox и Mana Decentraland. Идејата е engine успева, значи еден од првите кои што успеа тоа да го направи, а тоа е Software Development Kit, кој што матично ви дозволува функционално креирање на NFTs и тоа дури 3D. Е сега, значи како тоа изгледа, нема да навлегувам затоа што е навистина комплицирано. Ќе го оставам ово видео во преглед. Значи ќе има неколку линкови кои што ќе ги најдете во дескрипцијата на ово видео, каде што активно се зборува, значи ова е конференција во 2019 година, на која што активно се зборува како изгледа креирање на, да речем, во оваа ситуација NFTs, па дури и целосна игра преку овој Software Development Kit, направен е да биде поедноставување, затоа што иначе треба да имате големо познавање о програмирање, целосен тим и така натаму. Овдека самиот engine е направен така да ви дозволува преку овој Software Development Kit да можете да развивате, така речено, блокчейн игри заедно со NFTs. Значи, ова е чисто само мал инсерт. Значи, практично покажува како на лице место. Okay, so we're playing the game and we see that the player has no items in his inventory. Those four boxes up there. Each of these inventory boxes at the top will display an item if the player has it in their wallet. So the items you see in the scene can be picked up and that will send a notification to the developer's wallet. A copy of the item will be minted and sent to the player. So let's pick some items up. So now that we've picked up some items, you can see that they show up as transparent icons in the inventory boxes. Значи, сега нема да навлегуваме во овој дел, само сакам да ви покажам дека на ова видео детално се објаснува функционалност, како да програмирате, како изгледа програмирањето на една игра. Само сакам да ви покажам, дури имаат своја конференција направена за тоа. Значи, engine на вистина дава полесен начин за креирање на ова што иначе ви е потребно, значи масивен тим, соодветна, нели, познавање на технологијата и така натаму.
Така да ги оставам ово видео, да го сакате да видите како тоа изгледа. Со тоа што дополнително многу битни работи кои што се интегрирани во текот на овие последни 2-3 години е дека Engine матично нели предходно се програмирал на Solidity, а сега официјално може да користите и Java програмски јазик, како и Unity програмски јазик. Значи овие два јазици се вметнати во последните 2-3 години. Значи во 2020 година гледаме дека официјално е ставен Java како еден од јазиците кои што може да користите, а сега и Unity, кој што ако не се лажам е матичен за Unreal Engine. Значи они е посебен тип на 3D апликации кои што прават реалистично да изгледа, значи како да е реален светот, како и да е, значи не се разбирам доволно за можам да наблегувам во овој дел, но сакам да кажам дека моментално Engine интегрира и различни типови на јазици, посебно кога станува збор од Web 2 типови на јазици. Зошто го велам тоа? Затоа што многу мал број на девелопери на глобално ниво знаат да користат блокчейн јазици, како што се Solidity, Rust и така натаму. И многу полесно ќе биде за овие програмери, доколку може да користат Web 2 веќе многу популярни нели, програмски јазици за да работат на овие, да речем, платформи. Така да тоа приближува многу луѓе кои што потенцијално може да дојдат и да функционираат, да работат на Engine. Така. Е сега, следна интересна работа за која што сакам да разговарам е, нели, затоа што кажавме дека е POS, само по себе има свој валидатор, значи има свои нодови, ова е линкот кој што ќе го оставам во дескрипцијата, каде што, нели, може да најдете се што ви е потребно за потенцијално да имате свој Engine node, со тоа што морам да ви напоменам, значи со оглед на фактот дека Engine е негде околу 40-50 центи, еве да речеме дека е 50 чисто за да можеме да го пресметаваме полесно. Значи за да имате, треба да имате толку Engine за да може да направите нод, нели, тоа е поентата на POS, да имате стейк во самиот систем. Значи тоа е околу 140, повеќе од 140.000 долари ви се потребни за да имате свој валидатор ноут. Со тоа што овде ќе најдете се во однос на тоа каков тип на машина ви е потребна, каков тип на нели конфигурација, за да можете да го имате овој валидатор ноут. Со тоа што дополнително овде ќе ставим и втор линк, а тоа е линкот за стейкинг. Каде што прво во овој линк се објаснува каков тип на стейкинг има, два различни типови на стейкинг. Едниот е преку номинација, а другиот е преку директно стейкање. Со тоа што кога правите стейк преку номинација, ви е потребен само еден енджин за да можете да правите стейк. Вече ова зборувам директно на Engine блокчейнот, не зборувам за стейкинг на Coinbase или на Binance. И директно стейкање преку минимум, овде каза жал, како што може да имам и не е ставено колку, значи нормално, пак ќе кажем, кога ќе сакате да го направите ова, има втор дел, каде што, значи овие два ќе ги ставам линка заедно, првиот објаснува каков тип на стейкинг е, а вториот објаснува како да го направите тоа преку вашиот Engine Wallet. Значи треба да имате свој Engine Wallet и потоа да може да направите стейк, кој што нели, има начини како тоа да се реализира. Аз ќе оставам ова во дескрипција, а доколку за заинтересирани имате Engine токени, можете да направите стейк на истите преку Engine Wallet-от. Тоа е следниот дел кој што е потребно да го спомнеме, а тоа е дека Engine има свој посебен wallet, со тоа што сега дури стигна до Engine 2.0. Значи ова е посебен тип на wallet кој што сега дури надграден. Гледаме дека повеќе од 3 милиони значи даунлоуд има на овој wallet. Имаме голем број на активни учесници, значи дека Engine од 2018 година успеал да, така речено, порасне во солиден свој блокчейн. Со тоа што пак ќе напоменам, потребен ви е овој wallet за да можете да направите стейк доколку имате Engine токени. Следна работа која што мораме спомнеме, значи како што кажав, самиот блокчейн Engine има повеќе сегменти. Првиот е самиот POS, на кој што може да најдете многу игри, како што кажавме, значи тоа се веќе активни игри кои што функционираат на самиот Engine блокчейн, нели, од септември па наваму, 2023 година. Вториот дел рековме дека е Software Development Kit, кој што е, нели, посебен тип на платформа која што е наменета за програмери и девелопери да може да направат собствени колекции на NFTs, игри и така натаму. Третиот дел ни е Wallet-от, кој што исто така, нели, битен, затоа што овдека станува збор не само за стейкинг, туку станува збор и за governance, односно кога ги стейкате вашите токени, имате право и на, така речено, номинација, односно, нели, ова е Delegated Proof of Stake, каде што вие номинирате кој, нели, ќе има право да гласа во ваше име за Engine токените кои што сте ги заклучили во негово име. Значи преку Wallet-от на Engine го правите сето тоа, каде што е вклучен и самиот governance. Потоа имаме NFTs платформа, која што е исто така толку битна, зашто го ведам тоа, затоа што сите овие NFTs, како што кажавме, повеќе од 200 милиони NFTs, кои што
мигрира от Ethereum, моментално се налагат на Engine блокчейн, от които моментално можем да ги найдем овде. Затова ще овде казначи на самата NFT платформа, която автоматично трябваше да биде Affinity, сега е практично дел от Engine, затова ще овие два проекти се споят. Значи Affinity трябваше да биде, така речено, един от най-големите проекти в склоп на Engine екосистемът, но направи я, така речено, договор, односно гласене в предходната година, в юни, да се споят како един проект. Това, що сега гледаме дека, в зависимост от нещо, дека може да найдете водност на проекти, значи, например, влегувате в некои от овие проекти, които се налагаят на Engine, каде што може да найдете различни айтеми, които ви се потребни в самият проект, погледнете и сами, или пак това може да го найдете в водност на колекции, значи, едноставно може да найдете различен тип на да речем, алокация, не, ова е асетс, значи ова се засебни айтеми и колекции, които ви говорих предходно, които се свойствени за различни игри или различни колекции, които моментално се активно на Engine. Значи, еве, како изгледа, со тоа што не, овде ке имате колко Engine е потребно за да го купите, во превод колко долари, со тоа што кога ти кликнете, ако имате конектирано ваш Engine Wallet и дополнително дозволуваат и некои други wallet-и, Polkadot.js, за тоа што ако се кявате Polkadot е Affinity, значи матичниот проект Affinity се развива како краудлон на Polkadot. Дополнително ги имате овие три wallet-и, кои што може да ги користите со цел да търгувате на Engine протоколот, на Engine NFT платформата. Што е следно? Исто така, ова е последниот интересен дел од Engine екосистемот, а тоа е Engine Beam. Односно, ова е олеснување за трансфер на NFTs. Знаете, сами дека некојаш може да биде доста тешко за да се пренесат NFTs од еден на друг wallet, затоа што не сте сигурни дали сте успеали целосно да ставите адресата, дали ќе стигне, да не сте направили грешка, да не сте кликнали нешто погрешно. Овдека преку Engine Beam, ова е апликација која што може да симнете на вашиот телефон, која што е во склоп на самиот wallet. Со тоа што ваквиот Beam како дел од Engine Wallet-от ви дозволува преку едноставен QR code scan да може да праќате и примате NFTs без да се секирате дали сте ја погодиле адресата, дали не сте ја погодиле, да не сте сгрешиле. Така да во оваа ситуација, значи, тоа е доста позитивна технологија која што верувам дека наскоро ќе се развие во поголемиот дел од проектите, но сега за сега, значи, е интересно тоа што самиот Engine има свој оддел кој што се нарекува Engine Beam и функционира уште од 2018 година наоѓа. Е сега, како што кажав, значи, можно е некој од вас да има учествувано уште во 2022 година во краудлоун за Affinity, која што требаше да биде матичен на DOT протокол, затоа што во тоа време Engine немаше свој блокчейн, и која што требаше да биде децентрализирана платформа за тргување на NFTs, матични за Engine. Е сега, што се случи, значи, успешно беше добиена ова краудлоун на DOT и требаше да добиеме EFI токени. Со тоа што јас овдека се уште не сум го сведел ова, искрено ќе ви кажам, знам дека поголемиот дел од овие краудлоун во кој што учествува во почетокот на 2022 година се веќе финализирани и до април треба да ги земам сите коини и токени назад, како DOT, така и овие краудлоун токени. Значи, ако сакате нешто повеќе околу ова да научите, погледнете ги видеата за DOT кој што ги имам направено, каде што објаснувам што точно представува ова краудлоун. Ова е сега дел за оние кои што потенцијално учествувале и знаат зашто зборувам. Значи, ова е официјална вест во која што имаме спојување на Affinity и Engine, со тоа што ваквото спојување ќе биде, така речено, значи, еден проект и ќе остане да биде Engine, затоа што тој е матичниот проект кој што го развива овој, нели, marketplace за NFTs, каде што сите овие токени кои што сте ги добиле како EFI токени, ќе ви бидат претворени во Engine токени. Односно, ќе добиете за секој 4 EFI еден Engine токен и тоа ќе ви биде доставено директно од Polkadot.js, каде што ги правевме овие краудлоунс, или пак доколку сте учествувале преку некоја берза, затоа што и најчесто централизираните берзи дозволуваа учество на краудлоунс, ќе ви ги достават како Engine токени директно на вашиот профил, на централизираната берза. Само сакам да ви го напоменам тоа, затоа што е битно, затоа што во оваа ситуација многу од вас може да се збунат, кажам дека е доста комплицирано направено ако мене ја прашувате, со тоа што, значи, многу лесно може да го најдете овој артикл. Значи, еве, ова е баш за Gate.io. Gate.io е еден од оние кои што дозволува краудлоунс, значи, Binance имаше такво нешто, но не за сите. Gate.io го поддржал овој Affinity краудлоун,
Така да, значи, најдете ги ови информации за, нели, да ви биде полесно за да може да си ги добиете токените назад. Е сега, друго околу вести, значи јас многу за овој проект, за жал, не успеам да најдам вести. Главната вест е дека, нели, во текот на крајот на 2023 и почетокот на 2024 се уште практично трае интеграцијата на собствениот блокчейн, кој што е, нели, енджин блокчейнот, кој што се уште, така речено, прави трансфер на енджин токените од Ethereum ERC-20 кон енджин блокчейн, POS и така натаму. Со тоа што ова е единствената вест која што успеав да најдам, што е доста нова, 15 февруари 2024 година. Значи енджин кој моментално прави турнамент за некоја безогија Zogi Labs Builders турнамент, што и да е. Значи зошто е ова битно? Не е толку битно дека прави некаков турнир за некоја игра како што е ова безогија, туку идејата на енджин како блокчейн да прави поддршка и така речено да биде матичен блокчейн за игри во светот го става во една завидна ситуација, зошто го велам тоа, затоа што GameFi, ако го погледнеме како категорија, е многу неразвиен. Значи, ако ги иземеме Immutable X и овие три, кои што се, да речеме, 4 по 1 билион, значи, ако ги споредиме со оние кои што се моментално по 20 билиони, така, најголемите проекти, ни покажува колку овој цел сектор, оваа цела категорија е неразвиена. Значи, најголемите проекти, еве, пак ќе кажам, ако ги иземеме Immutable X, нема ни 2 билиони, 2 милиарди, така. Значи имаат релативно мал маркет кап кој ќе ги споредиме со да речем Solana, XRP и така натаму. И поради ова сакам да кажам дека има многу голем потенцијал. Од друга страна, зошто е ова толку битно? Јас верувам дека ова нема да биде во овој бул маркет, верувам дека ќе биде следниот. Преносот на гейминг индустријата од Web2 во Web3 мора да биде преку вакви платформи. Мора. Значи нема избор. Мора да биде преку вакви платформи. И поради ова ја верувам дека сега дали ќе биде енджин, не можеме да знаеме, може ќе биде некој друг тип на блокчейн, но ваков тип на матични блокчейни како Gala, како енджин, кои што матична цел име да дозволуваат на Web2 апликациите да се префрлуваат на Web3 и ново изградени игри на Web3 апликацијата, ги ставаат во ситуација да има на вистина позитивен outlook, значи на вистина има добар потенцијал. Е сега проблемот е што јас верувам дека овој bull market е се уште рано за да видиме ова масовно да речеме пренесување на игрите од Web2 кон Web3, со што го ведам тоа, затоа што матично тоа ќе настапи дури кога ќе видиме големи имиња, иако веќе тоа почнавме да го гледаме, значи големи имиња како EA Sports, како Ubisoft, Konami, значи овие енормно големи корпорации кои што се занимаваат со нели гейминг, кога они ќе почнат да развиваат или да ги префрлаат своите игри на Web3, тогаш веќе можеме да разговараме за следниот чекор, каде што игрите ќе се префрлуваат на Web3, на блокчейн технологијата. Затоа верувам дека рано, да речем, инвестирање во овие екосистеми е многу паметно, но пак ќе кажам, че јас имам деловна инвестиција во IMX, во енджин имам некоја мала инвестиција затоа што овие ефи токени кои што ги добијам практично ќе бидат трансферирани во енджин, наскоро ќе ги добијам во моето портфолио, иако не се нешто посебно многу, пак се некоја, да речем, инвестиција. Со тоа што навистина планирам понатаму да инвестирам во гейминг секторот. Е сега јас претежно барем во овој bull market, јас очекувам IMX да има многу подобар напредок за разлика од останатите. Иако овдека, значи ако гледаме од моментот каде се наоѓа овој токен, има многу солиден простор за напредок. Да го направиме делот со токеномијата, а потоа ќе разговараме за нели што планирам јас и нели дали го имам и дали планирам да го купам овој токен, но нели ќе стигнеме до тој дел само да преминеме преку основните работи како токеномија. Значи кога ќе го погледнеме самиот токен, гледаме дека неговиот маркет кап е доста мал. Значи 579 милиони е ништо кога би го споредиле тоа како што кажав со некои проекти како што се моментално најголемите Layer 1 солуции, така. Е сега, друга лоша работа која што морам да спомнам во однос на нели овој дел на токеномијата е дека има енормно голема инфлација. Значи, за жал, со ваков тип на инфлација ова е неодржливо и се очекува, нели, ако веќе имате ваков тип на инфлација и не го решите овој проблем, матично да дојдете во ситуација каде што инфлацијата нема да ви дозволи да се вратите на претходен all time high. Затоа што вие на годишно ниво, погледнете, претходната година, биле изминтени 38% нови токени, односно, ако го погледнеме неговата токеномија, прво гледаме дека една битна работа која што е завршена е дека нема vesting schedule. Значи неговиот vesting schedule е завршен, тоа го проверив и овде,
Значи, кога ќе внесете engine, нема никакви информации. Значи, едностано нема vesting schedule. Го проверив, едностано не успеав да најдам ништо. Што дополнително, кога ќе го погледам овдека, да речем овој дел, ми покажува дека нема веќе vesting schedule. Односно дека се што требало да биде доставено преку оној ICO е завршено. Да не забораваме, ICO имаше во 2018 година, сега е 2024. Тоа се 6 години, нормално дека vesting schedule е завршен, но гледаме дека има голема инфлација. Иако има разлика помеѓу circulating и total supply, тој дел ќе го објасниме овде, каде што голем дел од овие коини кои што моментално се разликата, некде околу 360, така речено, милиони, се уствари дел од токените кои што ги држи самата фондација препоставам. Погледнете. Но пак, значи, додушо овдека е многу повеќе тоа. Ќе погледнете како иде. Значи, гледам дека голем дел од овие токени кои што моментално ги гледаме се уствари во рацијата на еден новчаник кој што вака како изгледа, тоа е препоставувам новчаникот на самата фондација на оваа игра, така. Но тоа негомено фактот дека на годишно ниво ако вие минтате толку голема количина на токени, значи 38%, тоа е значи дека на годишно ниво токенот губи 38% од собствената вредност поради голема инфлација. Ако го споредиме ова со нормални токени како ADA кој што има 4-5% инфлација, ќе покажува колку голема инфлација има, се разбираме? Ако го погледнеме од претходниот all time high, ако го споредиме, значи можеме да видиме дека на вистина овој токен успеал да достигне голем all time high од неверојатни 5 долари, дури и 5 кома нешто, ако не се лажам, и market cap од, сега ќе видиме точно колку бил market cap од во неговиот максимум, значи market cap од, негде околу 4,2 билиони, така. Значи, во оваа ситуација ќе му биде потребен многу поголем market cap за да достигне претходен all time high околу 5 долари, затоа што моментално имаме голема инфлација. Колку повеќе се зголеми инфлацијата, колку повеќе нови токени имаме, многу повеќе пари се потребни за овој коин да успее да се врати до претходен all time high. Не велам дека не може да се врати, што во оваа ситуација би биле добри 10-11x и е сосема солидна, нели, инвестиција, но велам дека ќе биде многу потешко истиот да се врати. Е сега, во оваа ситуација, зошто би го обрал повеќе AMX за разлика од Engine? Engine веќе имам некој основен влог, понатаму може би ќе го зголемам малку, да, затоа што ако го погледнеме како коин, нема толку многу голем напредок за разлика од останатите. Погледнете. Че ако го споредиме моментално со Solana, кој што има 800%, 900%, ово има само 91% од неговото апсолутно дно. Значи дека овој коин се уште не ни почнал да се движи во седниот bull market. Посебно кога ќе погледнеме овдека, погледнете. На месечно ниво ние имаме ситуација во која што се уште дури ниту средните вредности на market cipher не се префрлиле во bullish. Гледаме дека и ќе има почеток на bull market, зашто го велам тоа. Стеснување на Bollinger Band, така, погледнете. Значи во двата наврати кога имаме вакво стеснување на Bollinger Band, следи market, bull market. Тоа го знаеме поради ситуацијата со Bitcoin, но како и да е во оваа ситуација, значи јасно можеме да видиме дека станува збор за коин кој што е пред bull market. Добро е тоа што се уште нема направено експлозија, тоа позитивно покажува дека овој коин има уште многу задвижење нагоре, погледнете и сами. Значи RSS е наоѓа на само 46. Гледаме дека само што почнал MACD да се движи нагоре, после ово прекршување на базичната и сигналната линија, значи се уште не ни почнал да се движи во активен bull market, а ваквиот почеток можеме да го видиме на неделно ниво, каде што се уште прво над нас имаме многу голем број на пречки, првенствено овој локален all time high од 2017 година, околу 54 центи, кој што предходно бил поддршка на овој bull market, и моментално над нас имаме 50 неделна, 200 неделна, 100 неделна. Значи имаме еден куп, тоа е извинувам, 100, 200 и 100, 200 и 50 неделна. 100, 200 и 300, се извинувам. Значи 100, 200 и 300 неделни вредности се над нас, заедно со ова месечно ниво кое што го спомнавме. Е сега, добриот дел е тоа што погледнете. Само што успеавме да добиеме успешен ретест на bull market support bandот, значи ова се тип на проекти кои што сега се купуваат, ако нели планирате да инвестирате во нив, затоа што успеале да пробијат на bull market support bandот, успешно направиле ретест од истиот и ова е практичен пример за почеток на bull market. Исто ако ги погледнете и овдека индикаторите, погледнете и сами. Само што почнале во bull. Значи иако RSS се наоѓа на 64, 100 RSS на 77, значи само што почнале bull движење, погледнете, значи MACD само што излегува над нулата, VWAP се движи нагоре, дури и конечно, погледнете, од
28 март 2022 година. Ова е първ път на неделно ниво како инфлоу на пари за още малко и ќе премине над нулата. Значи, ова е практичен почеток на булмаркет. Иако ова нормално зависи от движението на биткоин и движението на целиот булмаркет и вестите на пазарот, значи, технички гледано, ова е почеток на булмаркет за овој коин. Дополнително погледнете и сами, значи, овдека може да видите стандардна... Значи, вака оприлика би изгледала. Ова е стандардна cup and handle формација. Значи, еве како изгледа, само чисто да покажем, значи, погледнете. Ова е cup and handle формација, која што историски може да ни даде ваков тип на, да речем, потенцијални добивки, значи од апсолутното дно, не, само момент, погрешна алатка, значи од апсолутното дно, не, магнетот. Значи од апсолутното дно до врвот на ова cup and handle формација, доколку успееме да прекршиме нагоре, значи официјално ќе успееме да преминеме преку сите средни вредности заедно со ова поле на отпор кое што моментално гледаме овде и ќе достигнеме некоја вредност од 91 цент, што е практично дуплирање на вредноста на енджин коин. Јас ќе оставам ова чисто овака како школска формација да видиме дали во иднина истата ќе се официализира, дали ќе успее да се исполни. Во однос на девелопери, за жал исто така нема, значи не можам да најдам никаков тип на вести, не знам зашто, нема информации за енджин, а потребни се затоа што сега моментално е сам по себе блокчейн и потребно е да знаеме колку девелопери има. Може би се уште не се интегрирани во оваа алатка, затоа што значи, само од септември, така речено октомври, почнаа да функционираат како засебен блокчейн. Наскоро верувам дека ќе видиме потенцијално вести за нив и овде. Сега за сега не можам да ви кажам колку девелопери работат на истиот. И да се вратиме на идејата зашто повеќе би инвестирал во AMX за разлика од Engine. Уште еднаш ќе напоменам, може би некоја мала сума понатаму ќе делегирам во овој коин. Но би се задржал на AMX, уште еднаш ќе напоменам, затоа што AMX е матично Layer 2 на Ethereum и самиот по себе представува првенствено NFT платформа. Ми дава една од најголемите NFT платформи на Ethereum и дополнително Layer 2. Значи, поради овие две основни причини и досегашниот успех за тоа колку само проекти успеаа да се интегрираат преку AMX на Ethereum блокченот, дополнително гледаме дека на вистина има популярност на Layer 2. Ден кога надграбата ќе ги намали fees на Layer 2, ми дава поголем просперитет за ваков тип на проект, за разлика од ова што моментално го гледаме на Engine, кој што е засебен блокчейн. Иако маркет капот на AMX е 4,6, така речено, милиарди, јас повторно би се задржал на овој проект за разлика од Engine Coin, кој што има само 580. Повторно, значи, не може да ги купите сите, да се разбереме, тоа е моментот каде што треба да бирате. Значи, ризик има инволвирано во се, па и овде. Нормално дека Engine ви нуди потенцијално многу поголема добивка од тука па нагоре, за разлика од AMX. Но AMX е генерално нов на пазарот, ова е негов прв bull market и допрва треба да истражува кои се неговите all time highs, а моментално имаме енормна популярност на Ethereum екосистемот, баш поради Denkun и баш поради Layer 2, и затоа ќе се задржам на AMX и потенцијално би инвестирал во AMX пред да инвестирам во Engine, затоа што двата се, така речено, матично GameFi, матично NFT платформи, но за мене ImmutableX за овој bull market е подобра инвестиција, со тоа што јас веќе имам инвестиција од сите оние коини кои што ќе ги добијам од EFI Crowd Loan и на некој начин затоа и не се секирам, значи пак имам некое учество во Engine Crowd, значи во Engine екосистемот, колку и да е тоа. Во секој случај, значи, нели, мене ми одговара, нема што да изгубам на крајот од денот, ќе имам некоја мало издолжување, но како и идни, нели, инвестиции, повеќе би се посветил на ImmutableX и Layer 2 на Ethereum. Да видиме дали одговоривме се, значи, апликација веќе објасниме, која е поентата и зошто постои. Активен roadmap, сега за сега, значи, roadmap не успеав да најдам, се уште работат на, така речено, пренос на новиот блокчейн, што е, нели, сосема за почитување, значи сакаат да бидат сами свој проект, техничка анализа обработивме, фундаментална анализа, вести, значи вести, како што кажав, осем матичниот проект, оној кој што има турнир, за жал друго не успеав да најдам, главната вест е нормално самиот пренос на сите овие NFTs од Ethereum на Engine протоколот, партнерства, како што објасниме, најголемите партнерства се централизираните менувачи со кои што се работува,
До пред еден циклус јас активно гледав развивање на NFTs на Metaverse проектите, посебно на Sandbox, значи дека тоа е солидно партнерство, ако се уште трае. Значи овој SDK, ова SDK платформа беше поврзана и со самиот Sandbox во однос на креирање на NFTs. Дали се уште тоа така можно е, зашто не успеав да инвести. И нормално видовме Microsoft, Binance и така натаму. Значи не е поврзан со кривични или судски случаи, не беше опфатен со нели проблематичната со ситуација со SEC. Објасиме тип на блокчейн, објасиме залиха и уште една интересна работа за крај треба да објасиме, а тоа е неговата децентрализација. Значи еве и тие проблематични 400 милиони токени, кои што во оваа ситуација јас верувам дека се овие, разликата помеѓу овие токени са момент еве. Значи, од 1,4 до 1,7 милиарди, значи тоа се околу 360, овдека матично препоставувам овие, така речено околу 400 милиони токени. Тоа се токени кои што моментално се уште во рациите на фондацијата, верувам дека ова се дава како stake reward. Значи, верувам дека е тоа, иначе зошто би стоеле нели, на фондацијата, со оглед на фактот дека тоа е она фракција од токени која што фали од circulating supply до нели, supply на пазар, до total supply. Со тоа што моментално гледаме само еден проблематичен wallet од 6,3% од вкупната количина на кои ниво оваа ситуација, додека останатите гледаме дека се доста мали. Значи 2,1,5, 1,3 не е така лошо. Значи освен овој wallet, други проблематични wallet јас не гледам, со тоа што во топ 100 имаме само 76% од вкупната количина на кои ни токени. Сме видели многу полоши, нели да речем кој ни во однос на токеномија, ова и не е така лошо во однос на распоредување на топ 100 волети. Повторно, за крај, значи, ова е коин кој што го почитувам, ова е многу добра идеја како проект и оној Software Development Kit е многу битен кога станува збор за развивање на игри во Web3 и верувам дека mass adoption во крипто ќе дојде и поради гейминг, затоа што имаме енормна количина на популацијата во светот која што е геймер. Дури и вашата сопруга која што игра моментално Candy Crush Saga на телефонот е геймер. Затоа што ако Candy Crush Saga моментално ја пренесат на Web3, на блокчейн, автоматски она станува дел од Web3, се разбираме. Значи секој кој што моментално игра некоја малешка игричка на телефон, до оние кои што користат професионални конзоли, PC и така натаму, сите се тоа геймери, се разбираме. И учествуваат во оваа економија на геймерство. Така да, геймерството ќе биде една од оние главни сили на адаптација на блокчейн во светот и верувам дека ваков тип на проекти, како што кажав, Gala Games, Engine, IMX, не знаеме која ќе биде таа која што е победник, никој тоа не може да го знае, може би онаа која што на вистина ќе донесе највеќи игри во гейминг нели, универзумот, се уште не е ни креирана таков тип на апликација или блокчейн софтвер, значи не можеме да знаеме, можеме само да следиме и да видиме која е онаа која што највеќе успева да се адаптира во овој сектор. Со тоа што за крај уште еднаш ќе напоменеме, значи следен проект ќе биде Starknet STRK, следен е Loopring потоа, LRC и Mental MNT. Значи, ова се трите протоколи кои што ги гледам да ги обработам до сабота, се надам дека ќе успеам да ги обработам во следните три дена, затоа што имам доста, доста обврски, но тоа е следните три дена кои што сакам да ги направам и уште еднаш ќе напоменам, недела немој да го пропуштите видеото, сакам да ви објаснам во однос на потенцијален Left Translated Cycle, тоа е феномен кој што до сега не се случи во криптосекторот, но може да се случи во еден циклус и сакам да го имате тоа во предвид, затоа што јас активно размислувам и следам дали тоа е ситуацијата. Во секој случај, значи, остануваме активно, гледате и сами, идејата на нашиот канал е да помогнеме на што повеќе македонци, бесплатно да научат нешто повеќе за криптосферата, а тоа го правиме преку активна работа на едукативен материјал. Така да, се што бараме од вас е, доколку ви се допаѓа нашата работа, да ни помогнете да ја проширите истата, затоа што ваша препорака до повеќе македонци ќе доведе до тоа оваа едукација која што јас се работа макотрпно ден, значи да помогне да на некој начин едуцираме што повеќе македонци за она што доаѓа. Гледате и сами дека поголемиот дел од вас сте во масивен плюс во портфолиото и овој bull market, барем според мене, се уште е рано, не сме дојдени ни до халвинг, се ногеме на еден од потенцијално најголемите bull маркети што некогаш светот го видел. Така да помогнеме на што повеќе македонци да бидат дел од овој bull market и да имаат профит добре во овој bull market.
Защото аз ще допълнително, ситълнико ще се нови, значи 8 първото видео, което може да погледнете за инструкции, во всеко видео во самата дескрипция, значи може да найдете доста информации, първенствено може да ги найдете сите наши социални мрежи и резервни канали, а тоа се на Odyssey и Rumble, които би ви препоръчал да ги заследите, за да добивате потенциално, значи още повеки информации, защото ние постоянно постираме, що се случва во самиот криптосвет. Допълнително, бидете внимателни, значи постоят други, които се обидуват да злоупотребат моята работа, користат лажни Facebook или Instagram профили, со цел да ви измамат да им пратите, не знам, коини, токени, информации и така натаму, доколко некој пръв ви пише, тоа не сме ние. Ние во никој случай нема да ви бараме да ни пратите токени или да ни пратите информации или да ни дадете клучеви до вашиот wallet. Значи бидете внимателни, вакви джукели постојат. За жал не може да направам ништо, освен да ви кажам дека тоа се случува. Да бидете внимателни и ако некој ви пише, слободно блокирајте, нели, значи пријавете на Facebook. Значи секогаш внимавајте за тоа дека ваков тип на групи има по еден следач, по еден лайк. Значи ако ја погледнете мојата група, ќе видите дека има еден куп постови со едукација. Додека за разлика от тоа, Кајниф има само некој постои от типот на вие сте добитник на AirDrop, бидете внимателни. Лайк, шер, сабскрайб, комент, значи тоа се мали работи кои што за вас може би се небитни, но се много битни за овој материјал да биде расширен. Значи секој од овие социјални мрежи и канали користи алгоритам, колку повеќе лайкови и коментари, толку повеќе ги шерува, ги споделува овие содржини, така да нам помогнете ни да бидат што повеќе распределени низ интернет. И дополнително, за крај, знаете и сами, на ваше барање, многу од членовите на, да речем, следачите на мојот канал, бара да ставам ваков тип на блокчейн адреси, за да донираат за нашата работа. Уште еднаш, значи овие донации мене не ми се потребни, се ближи скоро еден месец и конечно се враќаме назад во Македонија, негде во почетокот на април, за да прво, она што веќе сте го донирале до сега на овие блокчейн адреси, ќе ви покажеме во јавно видео да видите колку има донирано, како и нова апликација Купи ми кафе, значи ова е дополнителна апликација која што помага на блокчейн, на дигитални креатори. Сите овие, значи кои што сте ги пратиле до сега, нели, донации, ќе бидат доставени на една црквена организација од Велес, која што се обидува да помогне на помалку среќните назад во Велес, и сакам ова да биде заеднички проект, кој што сите овие донации кои што сте ми ги пратиле како благодарност за мојата работа, ќе бидат доставени до оваа организација како еден поклон од целата гемиџиска заедница. Така да ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемиџија.